Дозволете прво да го честитам овој касапски ручек, кој е традиционален секогаш на првиот посен ден. Овде се претежно присутни касапи и сите кои се занимаваат директно или индиректно со касаплаков. Овој момент ќе напоменам дека со нас е и градоначалникот, кој даде голем допринос за да се организира и карнавалот, како детскиот, така и големиот, и нормално и овој касапски ручек. Пред да го дадам микрофонот на градоначалникот, ве молам да му дадеме едно минутно молчење на нашиот довчерашен колега кој трагично загина. Здружението Приливски мечкари, кој го води Рубин, ја има таа прилика да му доделиме за прв пат на нашиот градоначалник една златна плакета за благодарност за поддржувањето на нашата активност. И овој момент ве молам со еден голем аплауз да му честитаме, бидејќи ова е прво наше одликување. Почитувани гости, почитувани домаќини, пред се сакам да ви се заблагодарам за поканата што ми упативте да бидам ваш денешен гостин на овој ваш заеднички ручек на Чисти понеделник, како што, впрочем, секоја година го славите, и тоа многу успешно, многу добро, и секогаш во интерес на вас, на сите, на едно заедничко дружење. Сакам да испратам благодарност до вашето здружение Прилепски мечкари, кои што стварно многумина му позавидуваат од другите градови, од другите држави, затоа што години, децении наназад значат нешто во карнавалскиот фестивал. Во оваа прилика сакам уште еднаш да ги поздравам сите љубители на вашиот занает, сите љубители што се занимаваат со мечкарството, пошто тоа е прилепски израз, затоа го потенцирам, и уште еднаш да напомнам, ви се воодушевуваат сите, не само во Македонија и надвор од Македонија, затоа што ова вие што го правите, го правите на еден посебен, на еден специфичен начин, на начинот на дружењето, начинот на играта, начинот на сѐ она што значи мечкарство, тоа само ви завидуваат сите од страна. Сакам уште еднаш да изразам благодарност до вашето здружение, затоа што на карнавалот Прочка 2018, што го организиравме заедно локалната самоуправа и општина Прилеп и Здружението Прилепски мечкари, вроди со плод, иако многумина биле скептици пред организацијата на годинашниот фестивал Прочка 2018, но покажавме дека тоа не е точно, дека тоа нема да биде и во иднина секогаш карнавалот во Прилеп ќе биде сѐ подобар и подобар. Тоа, впрочем, го потврдија вчера и генералниот секретар и двајцата потпретседатели на Меѓународниот комитет за карнавалски градови, Меѓународната федерација, поточно, на карнавалски градови, кои што беа присутни на карнавалот во Прилеп. Уште еднаш да испратам благодарност и до вашиот претседател, господинот Ванчо Георгиев, кој што години наназад, а се надевам дека и во иднина ќе соработуваме сите заедно, заедно со вас, со вашето здружение, и во иднина ќе правиме уште поубави и поубави вакви карнавали.